најактуелните теми и од најактуелните теми во овој период е детоксикацијата на организмот. На таа тема ова утро зборуваме со професор доктор Јасмина Плунцевиќ-Клигоровска. Добро утро и добре дојдовте во емисијата Македонија на утро. Добро утро, добро ве најдов. Зимата е период во кој луѓето најчесто се решаваат да направат пауза од секаква активност, пред се поради временските прилики, односно неприлики нели кои владеат. Ладното време, снегот и мразот ги затвораат најдобрите и најевтините полигони за физичка активност, а тоа се природата и отворениот простор. Треба ли да престанеме со активноста во текот на зимскиот период? Никако. Зимскиот период, летниот период, временските услови не треба да бидат причина за да ги намалиме нашите физички активности, рекреативна активност, спортски активности, но често ги користиме како изговор за да не започнеме или за да не продолжиме со физичките активности. Како што најавивте вие, зимата е навистина, зимскиот период е период кој што го поврзуваме ние со помало ниво на физички активности, а поголем внес на храна и најчесто и природата на храната, видот на прехранбените продукти што ги користиме во кога е постудено е помасна, покалорична, но мислам дека тие навики и во физички активности и во исхрана потекнуваат од малку подамнешно време кога луѓето повеќе се занимавале со физички активности во смисла на професионално на учество во земјоделие, кога во зимските периоди нели се работело на терен во зимски услови, и била потребна таква храна. Во зимскиот период помалку се работело надвор, а храната која што се складирала, што е побогата со масти, е достапна за разлика од свежата храна која што не била тогаш достапна, но ние веќе не можеме да се правдаме со тој начин на функционирање, бидејќи многу малку од нас самата професија ни изискува физичка активност, бидејќи најголемиот дел од современите професии се седентерни по природа и современиот човек ако сака да остане здрав, мора да сам да си осмисли некоја рекреација, некоја физичка активност со која што ќе го исполни времето и ќе го одржи телото во подобар фитнес. Во добра форма, да. Во наопштата формулација за некого едниот сегмент, а тоа е исхраната, е поважен, за други вежбањето тој другиот битен елемент е поважен, меѓутоа ние ќе констатираме дека и исхраната и вежбањето, односно активноста се учествуваат со 50-50 во прво добрата фигура, а потоа и физичкото и менталното здравје на човекот. Во каква состојба ќе го доведе нашето тело ова подолга пауза, ако се решиме да направиме во зимскиот период, бидејќи зимата, обично зимите еве кај нас да кажеме, ако почнат во ноември, може да траат и до март месец, до април скоро. Добро, оваа зима беше исклучок, нели, со високите температури? Па, ние сите имаме искуство дека во зимскиот период качуваме тежина. Тоа е од две причини, што помалку се движиме, а што повеќе јадеме, што повеќе седиме дома. Нормално е дека и повеќе ќе јадеме, а и она што спомнав дека храната во зимскиот период е малку по-тешка и за варење, а побогата со енергија. Тоа не би требало да го дозволиме, бидејќи самата промена во телесниот состав, односно зголемување на телесна тежина на сметка на зголемување на масната компонента, не е добра ниту за изгледот, ниту за сите консеквенции кои што ќе ги остави на биохемиските параметри, на високи шеќер, високи масти, на отежнато функционирање на кардиоваскуларниот систем, на респираторниот систем. Затоа би требало да бидеме малку посвесни и поинспирирани да превземеме нешто против тоа и да примениме некој вид на физичка активност. Да, кога човек сака, може се, нели? Особено современиот човек има сите услови на располагање. Сега доаѓа пролетта по зимата И обично сакаме да бидеме, веднаш штом се стопли надвор, сакаме да бидеме подготвени за се, меѓутоа од нагла промена од седење во активност може да дојде нели до повреди, до несакани последици.
колку седењето преку зима влијае врз времето што ни е потребно да се вратиме во форма во пролетниот, па може да се продолжи и до летниот период. Секако дека влијае, колку подолго седиме, толку повеќе мускулите ја намалуваат својата функционална способност, може би нема да дојде до атрофија, меѓутоа во секој случај ќе дојде до намалување на нивната контрактилност, еластичност, лигаментите, сите делови од нашето тело, а особено деловите на локомоторниот систем, и коските, и деловите од зглобовите и мускулите, треба постојано да им даваме некој минимум, а најдобро е оптимум стимулус, односно активности, да бидат активни, да вежбаат, за да останат во добра форма и да бидат подготвени за период кога ќе бидеме и ние изложени на поголем физички напор, за да нема негативни последици. Кои, ќе препорачате, кои физички активности или која физичка активност е од подобрите во текот на зимскиот период? Нели не можеме сега слободно да се движиме низ природата или во надворешни услови, нели, како во летниот период кога е потопло. Според вас, што е најдобро да се практикува во зимскиот период? И во зимскиот и во летниот период е најдобро да се практикува она што ни е пријатно за вежбање или она што ни е инспиративно, што не радува, за да идеме со добра енергија на тренинг. Сега, во зависност од климатските услови, може да се одбере спорт кој што индивидуално ќе биде прифатлив. За среќа во нашата земја нема некои екстремни студови кои што би можеле потполно да не спречат да излеземе надвор, но престојот надвор и на ладно, иако е полн со предизвици, е препорачлив, бидејќи има и своји бенефити. Да, бенефитите се во тоа што престојот на отворено, на воздух, влијае и врз физичкото и во менталното здравје, бидејќи често и зимскиот период е поврзан и со поголема инциденца на депресивни состојби кај луѓето, но престојот на отворено, сонце колку и малку да го има, влијае врз тој ментален аспект на нашето здравје. Потоа сончевата светлина, нели, доколку допре до кожата, го активира витаминот Д, кој што е исто така, нели, неопходен. Студената температура, ниските температури предизвикуваат активирање на некои механизми во нашето тело кои што се трудат да го неутрализираат студот, односно да ја одржат постојана нашата телесна температура. Тие термогенетички механизми се задолжени температурата во внатрешноста да остане константна, за да можат виталните органи да функционираат добро. И сите сме ги осетиле кога ќе излеземе, нели, на студено, ако е навистина голема разликата, или кога подолго време ќе престојуваме на студено, сите знаеме интуитивно знаеме што се случува со нашето тело. Мускулите неволево се контрахираат, нели, се тресат, бидејќи се тие најголем извор на топлотна енергија. Влакненцата ни се креваат за да го заштитат тој слој на кожа, тој слој на воздух најблиску до кожата да не се лади, да не се одлева енергијата во околината, и вазоконстрикција на периферија, да не се ослободува топлотна енергија од површината на кожата. А она што ние можеме да го смениме со нашето однесување е соодветно да се облечеме, ако сакаме да престојуваме надвор, од најлесни некои физички активности као што е одење, брзо одење, пешачење, или евентуално джогирање или возење велосипед, ако има патека, ако има соодветни услови. Да, примерно што треба да направиме да ги заштитиме периферните делови на телото, главата, ушите, носот, да не им студи, да носиме капа, да носиме ночли за сонце. Ако има сонце,
да се намачкаме со крема, со фактор, да. И шаките, ракавици и соодветни обувки кои што нема да дозволат да ни се наводенат нозете, ако е возможно нели да бидат со крампончиња, да не се лизгаме и слично. Споменавте дека термичките процеси во телото се активираат во зима и сега, наједноставно кажано, практично во зима двојно се троши енергијата. Едната е од движењата што ги практикуваме, а другата е од организмот што се штити од надврешните временски влијанија и според тоа науката вели дека во зима се трошат двојно повеќе калории. Па, не е науката согласна околу тоа, тоа е логично. Да, логиката, логичен заклучок. Логиката, искуствата велат. Логичен заклучок би бил тоа, бидејќи голем дел од енергијата од нашите дневни енергетски потреби се троши за витални функции, а помеѓу тоа е за одржување на постојана телесна температура, но таа логика би важела доколку ние се наоѓаме во надворешни услови подолго време. Али ние нели сите се најголемиот дел од денот сме во натрешни, во загреани простории, но факт е дека спортисти или особи кои што се припадници на некои, не знам, као специјални единици, војска, полиција, кои што имаат потреба подолго време да престојуваат надвор или, например, да се качуваат во некои непристапни планински предели, како што е и сега кај ова страшна катастрофа што се случи, заради потребата на телото да ја зголемува да ја одржува својата температура најблиску до оптималната, се троши повеќе енергија и некои научни заклучоци се дека е потребно повеќе да се внесува храна богата со енергија, односно со шеќери, но дека вкупниот индивидуален енергетски биланс, односно потрошувачка, не мора да значи дека ќе биде поголема. Интересно е за студено време, односно за ладни климатски услови, дека во тој процес на термогенеза покрај мускулите се вклучува и кафеавото масно ткиво, кое што ние сите го имаме, а многу повеќе го имаат новороденчиња, бидејќи кај новороденчињата термогенетските процеси не се уште созреани и затоа е многу битно кај малите бебиња кај новороденчињата соодветно да бидат облечени соодветно на температурата, а не на бабата или на младата мајка, бидејќи на бабата стално е студи, на мајката стално е жешко, па едната ќе го облекува, а тоа не знае детето, ниту знае да каже, ниту има механизми за да ги за да ја одржи добро својата температура, но они имаат поголем процент на кафеаво масно ткиво, кое што во текот на возраста повеќе се губи, а се менја со она бело масно ткиво кое што ние го имаме. Некои истражувања покажаат дека при подолг престој на ладно, белото масно ткиво се менува во кафеаво или има една меѓупрелазна фаза која се нарекува беж масно ткиво, а тоа масно ткиво е голем исто така генератор на енергија и полесно му возможува на човекот да не се лади, односно да создава енергија топлотна доволно за да не дојде до хипотермија, која што е најопасна за престој во ладни услови. Да, ќе констатираме дека умерена активност со константен пулс во некоја пристојна и фреквенција на срцето која што му одговара на организмот е најдобриот моментум во кој што човекот треба да ја задржи физичката активност за време на зимскиот период. Што е со хидратацијата во зима? Знаеме дека во лето и целата вода на светот да испиеме ни е малку, особено ако сме активни, многу активни, меѓутоа што е во зима? Дали важи истото дека телото треба да биде добро хидрирано? Да. Хидратацијата во лето, или дехидратацијата во лето е многу поочигледна и ние побрзо реагираме на неа. А во текот на
вежбањето во зимски услови, таа е губењето на течноста е поскриено, што може да биде опасност за човекот. Треба да внимаваме многу на тој на момент на правилна рехидратација, бидејќи дишењето во пониски температури, воздухот кој што го внесуваме е сув и неопходно е додека да стигне до белите дробови и да се загрее и да се навлажни. И тука се губи релативно значителен процент на вода од нашето тело, што го влажни воздухот што го внесуваме. А потоа и кога го издишуваме, сите знаеме дека кога дишеме на ладно дека пареа, нели, бело ни излегува од устата, да, тоа е таа пареа која што тоа е влажноста која што ние ја isfrlаме, влагата која што ние isfrlаме во воздухот, која што во други услови би била невидлива, значи таа респираторна загуба на течност е многу важна, на неа треба да се внимава. Друг еден интересен момент е што кога престојуваме на ладно, телото за да не губи, за да не оддава енергија, прави вазоконстрикција, се стегаат крвните садови на површината на телото, а таа периферна вазоконстрикција пак предизвикува лачење на еден хормон кој што влијае на чувство на жета. И ние, кај нас се намалува, дури и до 40% немаме осет за жет. А ние и во нормални услови, кога ќе осетиме жет, веќе сме дехидрирани. Значи, треба да пиеме течност пред да осетиме жет. Значи, мојот заклучок би бил дека при физичка активност надвор, во студени климатски услови, особено треба да се внимава на добра хидратација и пред да започнеме во тек и исто така после физичката активност. Негатив хигиената на телото е негатив хигиена на организмот и на битието, и таа не се учи од денеска за утре, не се прави, не се создава навика сега, веднаш, туку треба да биде животен стил. Јасмина Плунцевич-Горовска ова утро на тема детоксикација на организмот по пат на вежбање. Тоа е иницијалната каписла која што треба да го предизвика процесот во телото. Да, треба да внимаваме нели на исхраната. Благодариме што одвоивте време. Се гледаме повторно на ово исто место на ваква и слични теми кои се надеваме дека беа интересни за гледачите. Ви благодарам и вас што ме викнавте и што секогаш правите теми со кои што се надевам ги потикнуваме нашите сограѓани да бидат повеќе физички активни и да применуваат други здрави навики за подобро здравје, за да превенираме болести и подолго време да останеме здрави. Да, општествена одговорност е една од функциите на јавниот сервис, нели? Благодариме уште еднаш.